Обвинителството по допрен глас мора да отвори кривична постапка против претставниците на бугарскиот културен клуб Ванчо Михајлов, кои испратија порака дека Македонија била окупирана бугарска територија создадена од Јосип Броз Тито. Професорката Тања Каракамишева за Алфа вели со своето дејствување тие директно го прекршуваат уставот на Македонија, ширејќи омраза кон македонците во државава. Доктрината на здружението директно ги предизвикува национална омраза, но и го предизвикува национална нетрпеливост кон македонците во Македонија, така што надлежните институции мора сериозно да го испитаат целиот процес на повторна регистрација, само со друго име, меѓутоа суштината е таа, и секако да се поведе сметка за почитување на правните прописи во Македонија, како уставот, така и кривичниот законик, но и законите, законот за здруженијата на граѓани. Каракамишева вели дека постојат повеќе причини за кривична одговорност за претставниците на Ванчо Михајлов. Конкретно дека е повреден член 319 од кривичниот законик, а во врска со предизвикување национална нетрпеливост во Македонија, повреден е и член 377 од кривичниот законик, а во врска со неизвршување на судска одлука. Инаку во 2001 година Уставниот суд ја поништи одлуката за формирање на Здружението Ратко, кое е поврзано со Ванчо Михајлов. Каракамишева вели дека Уставниот суд сега повторно треба да постапи исто. Уставниот суд веднаш треба да поведе постапка за поништување на регистрацијата, односно решението, но и за поништување на програмата и статутот на ново формираното здружение, доколку секако статутот и програмата повторно ги содржат истите овие елементи за кои што зборував погоре, во смисла на идеологијата на Иван Михајлов и неговата доктрина за негирање на македонците во Македонија. Инаку, она што загрижува во овој момент е што владата не реагира на ваквите пораки кои доаѓаат од бугарска страна. Реагираше само македонскиот претседател Стево Пендаровски. Тој порача дека човек кој бил докажан соработник на нацистичкиот режим на Адолф Хитлер не може да биде мост меѓу двата народи.